Добар ден, добар ден. Идемо да покупимо слаткише. Во населба Лисиче, еве го трговскиот, тука лево се наоѓа слаткара Лапетит. Да видиме што имаат спремно за нас денеска. Висат со часови пред школи, кошеви на клупи, клупи, шеги, клошари што прошени се каков може тип на проблеми. Никој не се Здраво, дечки. Како што гледате, се наоѓаме во населба Лисиче на моето игралиште, во Мало, како што рековме, денес е топ ден, имаме сонце, имаме све. Нено е тука да се погрижи за све. Ја чекам првата дама, која ќе ни гостува во нашето шоу. Ни доаѓа од првата кошаркарска лига, членка на ЖКК Бадел, клуб со генерации, клуб со традиција. Немам саат, ама женски доцнат. A few moments later. Мило за убиствата, вина за умислата, во казнено поправе. 10 минути има. Кај си бе, Нено? До касно ги знаеш, се е јасно више. Знаеш секој како дише, на два дима па подава, тимски игра два на Бидејќи женските имаат предност, иако Сандра доцнеше, ќе ја дадеме предноста да шутира прва. Сандра, повели, кажи ми од која возраст тренираш кошарка и колку време си во ЖКК Бадел? Кошарка тренирам од 14 години, а во Бадел сум више петта година. Во населба, вие со Второ прашање, доколку би имала шанса да играш во странство, пример, сега ти улета некоја понуда, дали би ја прифатила? Нормално дека би ја прифатила. А каде би играла, во кој клуб? Вака некој од прва што ти доаѓа, да речеме, сакам да играм таму. Не сум размислувала искрено, пошто сум била насочена кон тука. Имам некои обврски што треба тука прво да ги завршам. Па здраве, ќе се фатам за работа со агенти, со такви работи. Може во LA Galaxy? Затворени врати, муабети за крадење на накит. А во Македонија некако кошарката женска е потценета, така ми се чини. Ти со што би се занимавала, вака, доколку би имала шанса да бираш, што студираш и каде се гледаш професионално? Па, јас студирам на економски факултет и сум више четврта година, при крај сум. Се гледам во некоја IT компанија, доколку не би продолжила со кошарка нормално, ама тоа не ми е во план. Мислам би продолжила да играм. Вело не сме гето, но живееме во пекол секојдневно. На овој бетон од почеток се до вечност. Вака сечам течно. Четврто. Музичарите често велат дека кога биле заљубени, многу добри песни правеле, најдобрите песни тогаш излегуваат. Дали Сандра кога е заљубена игра подобро кошарка? Зависи дали ме гледа у публика или не. Знам, па пушти глас, ако не си разбрал сам. Во населба. Добро, кажи ми, дали си заљубена во моментов? Да. Сум. Во населба, вие со нас те знам, па пушти глас, Машки, ако не си разбрал сам. Stay away from her DM. Во населба, вие со Сандра, кажи ми, време на корона, што се прави петок, сабота навечер денес во Скопје? Па, до 9 или после 9? Општо за забава, вака. Ништо да ти кажам, не знам. Последно време сум така чил по дома. А, кажи ми, рап или трап? Рап. На рапот. West Coast. Осмо прашање, Америка или Европа? Каде би живеела? Европа. Почна сезонава, ама изигравте само една утакмица. Дали има разлика помеѓу гейм форма и тренинг форма? Да, има разлика, пошто во гейм форма интензитетот на тренинзите треба да биде помал, а при гейм форма треба да се спремиш нормално. Сите лажат, тој весник, се поретки, се луѓе чесни, материјал. Малума или Дрейк? Дрейк. И е патетик, вредностите за мене ти со пред. 6 од 10. Со седмица баскет не е лошо. Не е лошо. Проклети, чека во мракот некој да ги просвети. Сега јас сум на ред. Во зло ти си осетил, никој не им суди, факт е дека има луѓе монструми, гледаш само костури, контури, празни, тажни, глума да ги сватиш, а големи се тие лаги кога живеат во Матрикс. Се со ниски страсти, ко за дете лош пастир, па веруј нема да се симнат тие маски. Ангели во тие луѓе, па дали доброто и љубовта се од тие луѓе? Многу поеш нешто, дај нешто да те прашам. Како ти дојде инспирација за Facebook песната? Facebook дојде скроз спонтано, тогаш излезе, само што излезе Facebook и си викам, чекај бе, јас сум рапер, мора да напишам нешто. Побрзо некој да не ми украде идејата, седнав, пишувам, цака, цака, цак, за 10 минути му се јавам на Климе, Климе да снимаме, ќе снимаме, брат. Отидов во студио, снимивме све и така настана Facebook. И до ден денес на улица кој ќе ме видат малите деца, кај си бе, брат? И Сандра го знае продолжението. На Facebook сум бе, брат. Го делитнав high five, од гледам ми стигнале куп 7-4 ми, уште три. Гледам фул ми е имејлот од десно, се избацува, become a fan. Level of information стои, никле ма не шеф. 9-5. Дечки, ама Сандра ме победи 6-5, сепак е она професионалецот. Сега Сандра ќе шутира тројка, да видиме дали ќе погоди. И со тоа да собереме некој денар плюс. Повели? Ја брат од млад сум, брат од зорд или глад, фак во рап, затоа фак оф. Син на тато секој куршум е со име, сине го има и твоето, не е филм, овде боли ја. Затоа лагано, но земи печат или чуј на вести што ќе речат, тука ти сечат, а ги на гробови клечат генгста. На песна во град со кола бесна, до тебе тролја лесна, браво, стварно си звезда, ме фаќа језа, дал да бегам или збеснам, копин ми вади ган, ама шамар ќе му плеснам, плес за свес на секој wanna be hard, види ги лузните прво, па дигај гард, брат. Yo, Figeri, кај ви? Сандра, тука нешто благо сме спремиле за тебе. Леле, пак ли благо? Ау. Дали изгледа добро? Многу изгледа добро, Слаткара, многу вкусно. Слаткара Лапетит, нашите спонзори, повели, Фала. Слободни фрлања маичка со Никлеман, како спомен Фала. дека си гостувала во моето шоу. Нашите исто драги спонзори, Пролом вода, овозможија ова денеска да биде тоа што е. Се надеваме дека и други фирми ќе ја поддржат оваа емисија, за да можеме и понатаму да правиме добри дела и да ги донираме средствата што ќе ги собереме од слободни фрлања. Се надеваме дека и со тренирање дека ќе успееме да дадеме некое слободно повеќе. Сандра, ти благодарам што беше дел од мојата емисија. Фала што ме викна. Чувајте се, пазете се, сакајте се, не се гушкајте многу. Држете растојание. Држете растојание и гледајте Слободни фрлања со Никола. Ние сме US, но биди сигурен, знаеме за смрт. Yo, Figeri, кај ви е деветката? Ти си fake, motherfucker, не си генгстер.